На приемот градоначалникот Ристески на учениците им посака уште многу успеси на сите полиња, порачувајќи при тоа дека секој постигнат резултат е добра промоција на училиштата во кои се едуцираат, а воедно и на општина Прилеп. Во оваа прилика тука на прием се сите деца од основните училишта и музичкото училиште кои освоиле награди. Му честитам за освоените награди и на децата, меѓутоа и на наставниците кои работеа со овие деца. Му посакувам во иднина да имаат уште поголем успех, да се едуцираат, нивниот успех значи успех и за локалната самоуправа и за општина Прилеп. Нивните освоени места, велат, се должат на љубовта кон областа во која тие се натпреваруваа, вложениот труд и на ангажманот на нивните ментори и наставниците. За покажаните извонредни резултати во повеќе области, наградените ученици од основните училишта добија пригодни подароци и ветија дека во иднина и покрај големата конкуренција за време на натпреварите ќе бидат максимално подготвени за нови успеси.